Фабриката за хартија Paper Mill е затворена, а 120 работници добиле известување повеќе да не доаѓаат на работа. Решение за затворањето донел бугарскиот собственик на компанијата. Одговорните служби од македонската страна ја потврдија веродостојноста на оваа информација. Ја затворивме фабриката само, не се отпуштени уште. Што ќе биде понатаму, чекаме од Бугарија да ни дадат правец. Така. Значи ли дека нема да работи неколку дена или пак трајно? Не знаеме тони. Вчера е донесена, па нема исплатливост, на мета нема да работиме. Секако, на пелети не можеме, не ни се прифаќаат лаборатории, имаме веќе 2 лаборатории кои што ни дадоа позитивни резултати дека сме окей. Други лаборатории ни викаат дека сме не окей. Инспекторатот наложи да работиме на пелети, на метан не се исплаќа. И тоа, покрај економска криза голема, тоа е. Може така да кажете, слободно. Фабриката е затворена, не работи. Работниците дома се. Менаџментот на Paper Mill размислувал за проширување на производствениот процес и за ангажирање нови работници, но поради актуелната ситуација мала е веројатноста тоа да се исполни. Беал план уште 60 да запослиме, пошто се шириме од другите објекти што ги имаме во собственост и таму планиравме некоја инвестиција околу првичната 1,5 милиона, после имавме уште 5 милиона план, петогодишниот план што сме ставиле, ама ништо тоа изгледа нема да биде. Затоа што немаме сила, на дневна политичка програма не може да се работи тука. Работници во Paper Mill потврдија дека им било кажано да не доаѓаат на работа, поради што се загрижени за работните места и собствената екзистенција. Од локалната самоуправа исто така потврдија дека добиле информација од фабриката за хартија се затвора, при што се оценува дека секој стопански субјект треба да ги почитува законите, затоа што без здрави луѓе нема ни здрава економија. Инаку фабриката Paper Mill беше посочувана како еден од главните загадувачи на воздухот во Кочани, поради што се одржаа и повеќе граѓански протести. На крајот од минатата година Државниот инспекторат за животна средина и изрече казна од 20.000 евра и нареди како енергенс во производствениот процес наместо пелети да се користи метан.